Продолжи Собраниската комисија за политички систем, на чии дневен ред се извештаите на Специјалното јавно обвинителство и на Државното јавно обвинителство. Откако вчера специјалната обвинителка ја напушти седницата поради влошена здравствена состојба и потоа од Специјалното јавно обвинителство соопштија дека е под лекарски надзор, денеска Јанева се чувствува подобро и продолжи со одговарање на прашањата. Пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ е Крсто Муковски и порача на Јанева дека мора финансискиот извештај да го образложува ставка по ставка, бидејќи според него за 1.250.000 евра нема увид каде се потрошени. Ние ви ги изгласавме тие 4 милиони евра. Сакаме да знаеме дали сте ги искористиле наменски или сте ги потрошиле за друго. Ангажирате дополнителен број на правни советници, а викате дека не ви се потребни обвинители. Целосно сте контрадикторна. Барам да кажете колкава плата имате вие и сите во Специјалното јавно обвинителство, за да се направи паралела со Државното јавно обвинителство, рече Муковски. Јанева одговори дека останува на тоа што го кажала и дека нема намера да дава дополнителни информации за финансискиот извештај. Јанева поддршка доби од пратеникот Горан Милевски од ЛДП, кој кажа дека Јанева докажала колку е храбра во работата, а тоа најдобро го покажала и во овие три дена од комисиската расправа. Инаку на Комисијата за политички систем, по извештајот на Специјалното јавно обвинителство, треба да се разгледува и извештајот за работата на јавните обвинителства, па во салата е присутен и републичкиот јавен обвинител Марко Зврлевски.